Сопствениците на имотот напуштеното село Варварица реагираат што ЕВН не сака да ја врати струјата во ова место каде последниве години се инвестира. Таму почнаа да се градат викендици, да се подигаат овошни и лозови насади. Тврдат дека ЕВН им бара долг за период од пред три децении, кога селото било иселено и ослободено од плаќање струја како рицко-планинско место. Од 70-та година го барат тај период. А они се дојдени пред 8 години. Ние не можеме тие киловати да и платиме на тие сата, бидејќи ние беме иселени и не сме ние, да кажеме, потрошна на струја. Они требаше сата да ни турат, как се викаш, по такво, как што не презиват, как што се не најделе, да дојдат да ни турат сата, колку си истрошам, толку си платам. И ништо, тие се платени, приклучок и се това платено. Нема ние, едно сега приклучок на кој да платам? Зашо? Таа куќа, ја, гледа се, всичко се убаво. Колку ви тера ЕВН? Отприлика. Од 2000 евра нагоре. Варварица се наоѓа на планината Еленица и со својата местоположба има идеални услови за подигање овошни насади. Еве, има тука доста веќе насадено овоштарници, а најголем проблем е тука сега, моментално во селото, што пред 2 години струјата е исклучена и народот почна веќе да се одвраќа од овоштарници и од посетување на селото. Од таа причина до селото е пробиен нов пат. Бизнисменот Симо Крстев, кој работи на враќање на животот во Варварица, тврди дека никој нема толку пари да плати за заостанат долг кон ЕВН. Најпотребно да дојдат да уклучат струјата. Луѓето беа почнале да градат, сега се повлечеа, не градат. Не може никој на него да му плати 3000 евра. 3000 евра да му плати на него, 2 години исклучена струјата. Плаќено се на време, оно ослободено од рицко-планински места. Зашто не се дојделе тога и да кажат, до сега е било така, од сега на таму да приклучите саатове, секој се согласува. Да продолжи да си плаќа, да приклучи саатове и така е. Од ЕВН потврдија дека селото Варварица е исклучено од електричната мрежа веќе 2 години. Сопствениците на имотот, како се вратиле да инвестираат во селото, не пријавиле приклучок на мрежата, за што се дадени на суд. Како што информира оттаму, стоеле на располагање да се надмине проблемот. Последниве години почна полека да се враќа животот во Варварица. Иселените семејства градат викендици и вложуваат во својот имот, подигаат лозови и овошни насади, но за жал немаат струја за развој на оваа село.